Добар ден, драги гледачи. Овде сме да ви представиме еден од производ од палетата производи што ги поседуваме, што ги имаме во нашата фирма. Ова се нарекува соларна сушара. Таа служи за сушење на овошје и на зеленчук и на чаеви. Со што се карактеризира нашата сушара? Таа се карактеризира со тоа што таа е целосен апсорбер на светлина и топлина. Топлината што доаѓа од надвор, од сонцето, ја апсорбира преку вграден колектор, кој што е на оваа страна, и тој колектор служи да ги прибира сончевите зраци и да го загрева воздухот внатре и да влегува во делот каде што ќе го поставиме овошјето, зеленчукот или производот што сакаме да го сушиме, и на тој начин ја вади влагата од тој производ. Значи, да добиеме потполно сув производ, кој што е и по квалитет доста висок и може да обстои подолго време. Друг, исто така, и овој дел од сушарата, и тој дел од сушарата, целиот е апсорбер, целиот апсорбира топлина и ја задржува внатре во сушарата. Има изолација, овој поликарбонат е изолационен материјал, така да не дозволува да топлината се губи кога веќе е внатре во нашата сушара. Друго што можеме да кажеме за нашата сушара? Овој модел е 100А, или ние популарно ја нарекуваме призма, затоа што ја има таа форма. Изработена долу со тркалца, така да може да се поместува. Треба да напоменеме дека треба теренот да биде рамен за да се поместува таа сушара. Друго, овде е влезот или вратата, која еве, отвараме. Тука се сместени нашите тацни, кои што се изработени од мрежа инокс и краевите се со алуминиум. И овде се поставува нашиот производ. Е, така, ова е вратата, исто апсорбира и воедно изолира да не се губи топлината од внатре и што побрзо да го исушиме нашиот производ. Значи, кога ја поставуваме нашата сушара надвор, на отворено, таа ја користи сончевата енергија и во тоа е и тајната и иновативноста на нашиот модел, да што повеќе заштедиме на енергија, тоест на она електричната енергија. И затоа овој производ е хибриден производ, така да, кога имаме сончева енергија, ја користи таа енергија за загревање. И тоа во сончеви денови може да достигне доста високи температури, до 60, 70 степени. И во колку немаме сончева енергија, во тој случај ја приклучуваме и на електрична енергија. Ако сакаме во тој момент да сушиме, ја приклучуваме и го сушиме нашиот производ.